Македонија! Почитувани браќа и сестри, да го најавам претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Никола Груевски. Добро вечер, ВМРО-ДПМНЕ! Добро вечер за Коалицијата за подобра Македонија. Добро вечер за сите вас. Независно на која политичка опција припаѓате, на која нација или на која вера припаѓате. Добро вечер за сите вие храбри луѓе кои што дојдовте вечерва овде пред владата на Република Македонија во време во време во кое што оваа влада втерува страв кај луѓето, кај граѓаните на Македонија. Не се плашиме, Никола! Не се плашиме! И дојдовте заеднички да го искажиме нашето незадоволство од неправдите во Македонија. Неправдите од новата власт, која половина година дивее и нанесува многу неправди насекаде и многу штета. Вечерва сме тука сите ние, кои не очекувавме, а можеби и дел од оние кои очекуваа многу повеќе. Многу повеќе од оваа марионетска влада, која дојде на власт. Тоа европските марионети. Која дојде на власт не вадејќи го зборот правда од уста. А еве шест месеци сите ние, Македонците, Албанците, Турците, Ромите, Бошњаците, Србите, Власите, сите граѓани на Македонија секојдневно се соочуваме или гледаме многу, многу неправди. Неправди кои болат, неправди кои фрустрираат, неправди кои создаваат гнев, омраза, револт, бес, незадоволство, но и многу, многу штети. Вечерва се собравме на еден кус протестен марш да го изразиме нашето незадоволство од неправдите на оваа марионетска власт. А ги има многу. И не може ни приближно да се набројат, дури и ако се генерализираат или воопшто. Ги има секојдневно. Се намножија и зачестија. Преидоа во навика. Внесоа страв и несигурност кај народот. Но народот полека излегува од таа состојба. Еве, се гледа тоа оваа вечер. Иако се ангажираше цела армија на платени од народни пари луѓе, секојдневно преку медиумите или преку социјалните мрежи, да ги оправдуваат чекорите на оваа марионетска власт. Иако Заев назначи и министер за пропаганда. Иако медиумите се под силна закана и најголем дел од нив замолкнати за давање на критика, сепак за неправдите се говори секојдневно, бидејќи се чувствуваат секојдневно. Ние од ВМРО-ДПМНЕ и од Коалицијата за подобра Македонија можеби сме најмногу изложени на неправдите од оваа власт, но не се поштедени ни многу други граѓани. А најмногу штета, најмногу штета има државата, нашата заедничка држава, Република Македонија. Ветуваа правда, а сега имаме реваншизам и тонење на економијата, на општеството, на моралните вредности. Не првата, туку последната година од мандатот ќе направиме нешто. Купување време, не денес, утре. А нема да биде ни последната. И тоа го знаеме. И сите тие неправди сакаат да ги оддалечат од мислите на народот со одвлекување на вниманието на истиот, со црнење на опозицијата, измислување спинови и афери, лаги и конструкции, верувајќи дека така може да го истераат целиот мандат. Неправдата се чувствува на секој чекор. Селективната правда е исто така неправда и создава револт. Зборуваат за правда, зборуваат за правда, а неправди на секој чекор. Заробената држава ја крши храброста на луѓето, а стравот станува секојдневие. Луѓето се исплашени, уценети, го потиснуваат своето мислење затоа што во Македонија почнува да се казнува слободната мисла. А на љубовта кон татковината се гледа како на грев за кој почна да се оди во затвор. Животот никаде го нема, а неправдата и прогонот стануваат име и презиме во секоја област. Еве, на пример, во економијата. Ги зголемија акцизите за нафта, со што на граѓаните им се одзема по 3,5 денари повеќе за секој литар нафта. Според некои пресметки, на годишно ниво на секое семејство ќе му се одзема по една просечна плата. Ова не го најавија пред изборите во декември минатата година. Ова е директен удар и за градежништвото кое тоне, за такси превозниците, за автобуските компании, за обичниот човек. Неправда е што најавуваат и зголемување на персоналниот данок на доход, на данокот на добивка, на данокот на додадена вредност. Нешто што исто така не го најавија пред изборите во декември. Тоа ќе го плаќаат граѓаните. Еве, поминаа шест полни месеци, пола година, а една нова странска инвестиција нема. Се откажаа од разговори за инвестирање со шеесетина компании и над 25.000 работни места кои владата на ВМРО им ги остави во наследство. Единствено деновиве се пофалија со една странска турска компанија Мурат Тиџарет, но и таа не е од нивно време. Со нив водеше разговори Виктор Мизо и веќе беше направена резервација на две локации во технолошко-индустриската развојна зона Скопје 2. Во време кога ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата ја водеа владата. Затоа велам, нема ниту една нова странска инвестиција. Неправда е тоа што ги исполажаа вработените на Фени, кој оди во стечај, вработените на Колска и на Еврокомпозит, за кои ветените пари за плати од предизборите во октомври ги нема. Неправда е тоа што го задолжуваат секој еден граѓанин. Долгот со девизните резерви за шест месеци се зголеми за нови 750 милиони евра, од кои начнаа дури 230 милиони евра од девизните резерви. Народната банка констатираше дека во третиот квартал не само што нема нови странски директни инвестиции, туку дека и постојните добивката ја изнесуваат, ја вадат од Република Македонија. Така се забележува одлив од преку 50 милиони евра само во еден квартал. А за наредната година ќе се задолжува владата со нови 900 милиони евра. Неправда е што лажно обвинуваат дека биле иселени 600.000 граѓани во време на ВМРО. Но и неправда е што ветуваа дека ќе ги вратат во земјата. А за шест месеци не само што не се врати никој, туку гледаме како незадоволни од хунтата на власт постојано се иселуваат пријатели, познаници, цели семејства. Неправда е што промовираа национална стратегија за населување на десетици илјади мигранти од Африка и Блискиот Исток. А сега спроведуваат и кампања истите да се населат, додека домашните губат работа и осиромашуваат, додека илјадници граѓани на Македонија немаат работа. Неправда е што младите се заборавени, што нема средства за студентските домови кои ги предвидовме да ги градиме и реновираме. Ниту пак се предвидоа пари во буџетот за проектите кои сами ги промовираа, како оној, на пример, наречен младинска гаранција. Неправда е укинатото екстерно за кое ветија дека ќе понудат алтернатива, дека ќе понудат подобро решение, од кое нема ни траг, ни глас. Екстерното тестирање беше стигматизирано и злоупотребувано, а носеше стандарди кои веќе ги нема. И пак доаѓа време кога сите ученици да се со сите петки без реална основа. Укината е и Кембридж програмата, а први на удар беа дисперзираните студии. Ветуваат дебати, а носат законски решенија без ниту една дебата, а во поретки случаи се прават фингирани дебати. Донесоа некаков план, наречен 369, само за пред камерите, но без суштина. Ете ги, поминаа шест месеци. Нема ни НАТО, нема ни Европска Унија. Неправда е пред изборите да ветуваат брзо членство во НАТО и почеток на преговорите со ЕУ, а сега да ни говорат дека ќе ја симнат условеноста на препораката која настана заради политичката хајка и политичката криза, создадена токму од нив. Кога сме кај неправдата, СДСМ доживеа кадровски дебакл со поставување на неспособни кадри на клучни места. Неправда е што на местото на Велес Сама, кој дипломираше на Јел и кој дојде од Microsoft од Сиетл, се постави Рамиз Мерко од Струга. На местото на Бил Павлески, кој дојде од Хјулит Пакард од Бостон, се постави Самка Ибраимовски. На местото на Горан Мицковски, кој дојде од Лондон како соработник на Credit Suisse, се назначи Зорица Апостоловска. Впрочем, сте го виделе ли досега некој од овој кадар на Заев во јавноста? И дали некој од нив ќе ги препознаете ако ги сретнете на улица? Неправда е што на местото на Виктор Мизо од Харвард, кој дојде од General Electric и од McKinsey, дојде човек кој го шараше градов и е дел од платеничката револуција. А па кадар како Обрадовиќ, мешетар од Србија, го стави Заев за свој советник. Неправда е редењето на десетици учесници на шарената платеничка револуција на клучни места во администрацијата, со што се докажа дека главниот клуч за вработување не е тоа кој колку се школувал или кој колку е способен или искусен, туку кој колку шарал и го наградил градот. Неправда е и партискиот реваншизам и партиската чистка која се прави во администрацијата. Неправда се на улица избрканите вработени од општина Карпош, од општина Делчево, од Македонски Брод и од многу други општини, од министерствата и од владата. Неправда е и мобингот кој се врши врз многу вработени во јавниот сектор, само затоа што политички се поддржувачи или се блиски до ВМРО-ДПМНЕ. Неправда е што има кривични пријави за вработените од помалите етнички заедници, ама од оној непрокопсан Рашковски нема ништо за 1600 вработени од Рамковен, кои самите признаа дека им седат дома, а земаат плата. Неправда е и непотизмот кој силно се развива. Па така, Рашковски побрза да си се стави во собранието на акционери во Телеком, а има и фамилија за неговиот шеф, има и за фамилијата на неговиот шеф. Според пишувањата и на самите медиуми, текстилниот гигант Гера Цунев беше купен за само 20.000 евра од прв братучед на Заев и со тоа кланот се стекна со сопственост од 22% од фирма која има над 7000 метри квадратни атрактивен индустриски деловен простор. Над 7000 метри квадратни. За тие пари. Никола! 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 За тие пари, сите останати граѓани на Република Македонија може да си купат само гарсонера од 25 метри квадратни и ништо повеќе. Тоа е таа шема. Покус не остана и тендерашот мултимилионер Кочо Ањушев, користејќи ја позицијата на вице-премиер во владата на СДС, за својата фирма обезбеди работа за увоз на електрична енергија во вредност од 2,6 милиони евра, која под притисок на јавноста мораше да биде поништена. Покрај тоа што владата, за да му удоволи, мораше во изборниот период да носи одлука, само за да може непречено и побрзо да ја изгради неговата хидроелектрана. Неправда е и филмската измама во фабриката Санос, каде со двајца вработени се сакаше да се прикаже дека, ете, владата помогнала да се произведуваат нови автобуси кои во реалноста ги нема. Неправда е што не се пушта во употреба готовиот автопат, кој е завршен, Демир Капија — Смоквица. Само затоа што го изгради ВМРО-ДПМНЕ и само затоа што сакаат со одолговлекување да прикажат дека го изгради СДСМ. Неправда е што се закочи и се стопираше градбата на автопатот Кичево — Охрид, на експресниот пат Прилеп — Градско и на автопатот Скопје — Штип. Неправда е стопирањето на обновата на универзалната сала, на стариот отворен театар Скупи. на обновата на Драмскиот театар во Скопје, односно градбата на нов објект, на покриениот базен, новата катна гаража и конгресниот центар во Охрид. Неправда е стопирањето на градба на новиот клинички центар во Скопје, за кој што сѐ беше подготвено и требаше да почне со градба. Беше склучен договорот и обезбедени средства. Неправди на секој чекор. Неправда е и запирањето на реконструкцијата на болницата „Свети Разлом“ во Охрид и многу други проекти. Неправда е молкот, молкот за спомениците дивоградби во одредени места, како во Чаир или Речица, но споменикот на Ќосето и на Мајка Тереза и други херои им сметаат. Галиите биле проблем, но поскапениот паркинг бил реформа. Поскапениот паркинг ни го продаваат како реформа. Неправда е одземеното достоинство на земјоделците. Пченичарите извисија, производителите на зелка и оние на пиперки и праски го фрлија својот род. Го фрлаа низ улиците. Неправда е што наместо 10% зголемување субвенции ќе имало само за оние кои имаат поголем принос, а воедно и ги намалија за 26 милиони евра субвенциите во буџетот на Македонија. На пензионерите им го укинаа зголемувањето на пензиите на кое се надеваа. Точно е. Во делот на политиката, неправдата водеше кон друга неправда. Насилниот избор на претседателот на парламентот. Со кршење на уставот. Со кршење на законите за собранието. Со кршење на деловникот за работа. Доведе и до обид за носење на неуставен закон за двојазичност на целата држава, со кој се предвидуваат сите оние работи за кои што претходно Заев кажуваше дека ќе ги нема, а и казни за тие кои нема да се придржуваат. Ние ваков закон никогаш не прифативме и немаме намера да се согласиме. Со овој закон се нанесува неправда кон сите други припадници на етничките заедници. Ние немаме ништо против Албанците. Ги почитуваме и сакаме добро, заедно живеевме и ќе живееме. Но неуставни закони се неправда за сите. Неправда е украдената волја на граѓаните и криминалните локални избори. Точно е, Никола. Тие што со криминал се избрани, со криминал и ќе владеат. Неправда е убиениот носител на листа. Значи, физички се елиминираше човек, се одзема живот. Тука е пукнатиот череп и претепувањето на градоначалникот на Шуто Оризари, како и нападнатиот полицаец од Свети Николе од активисти на СДСМ, кои му ја каменуваа куќата, го тепаа и му ја демолираа колата, додека неговите мали деца гледале и плачеле. Дел од полицијата беше активен учесник во овој криминал. Додека патриотите ги затвораат, не беше проблем, на пример, Бајру Сејдиу или оној Красничи да ги ослободуваат во очи на изборите, бидејќи им требаат изборите да им завршат работа. Но тие мораа да испорачаат за изборите. Не им беше проблем ниту единствениот градоначалник, Македонец, надвор од Република Македонија, Едмунд Темелко, да го затворат, иако човекот е во тешка здравствена ситуација и со животно загрозено здравје. А човекот нема ништо згрешено и со ништо не се огрешил пред законот. Но сакаат да го скршат духот на слободоумните граѓани во Македонија. Затоа што тој е еден од ретките борци за човекови права надвор од границите на Македонија. Како може да се фер и праведни изборите, кога најголемиот дел од градоначалниците беа товарени со измислени кривични пријави како директна уцена од власта до нив? Да не зборам за полнењето кутии, следењето кандидати за градоначалници, заканите за бркање од работа, директниот поткуп, бугарските возови, фактот што едни мирни градчиња како Каменица, Берово, Виница, Велес, Штип беа преплавени од партиска полиција и личеа на Бејрут. Тоа остана неказнето и сега ќе го плаќаме цехот. Имаме убиства, разбојништва на секој чекор. Младиот Мартин Јанушев тоа го плати со својот живот, а по убиецот сѐ уште се трага и не се знае дали воопшто ќе се стигне до вистинскиот нарачател. Затоа што тој се говори дека е близок до власта. Нема викенд да нема пукање, а последниот случај заврши со двојно убиство. Рекетот стапува на сцена. Се вратија времињата на 90-тите, затоа што полицијата и власта се партнер со криминалот, а ќарот оди во џебовите на оние од куќата на власт.